Како десерт за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите мрвин колач. Почнуваме со подготовка на тестото. Во сад за матење кршиме шест јајца. Го додаваме шеќерот. Матиме со миксер додека шеќерот се растопи. Потоа во садот ги додаваме прашокот за печиво и брашното. Мешаме со лопатка додека тестото се соедини. Тестото го ставаме во тркалезна тава за печење обложена со хартија. Тавата ја ставаме во ревна. Печеме 30 минути на температура од 180 степени. Во меѓувреме го подготвуваме филот. Во садна пареја ги кршиме преостанатите шест јајца. Го додаваме шеќерот во прав. Во садот ги додаваме чоколадните трошки. Го тргаме садот од оган. Оставаме кремот да се излади. Во сад за матење со миксер го матиме маргаринот додека стане пенест. Го додаваме изладениот крем. Матиме со миксерот додека филот се соедини. Потоа го премачкуваме пандишпанот со филот. Го украсуваме со чоколадни трошки. Отсекуваме парче од мрвиниот колач. Го ставаме на чинија за сервирање. Декорираме со четири шеќерни маргаритки. За подготовка на овој десерт нам ни беа потребни 80-ина минути.